Денеска би размислувале, браќи и сестри, за Давид и Голијат. Борба против джинови. Овој извештај е познат уште кога бев јас или вие во детското саботно училиште, значи во детското деление, кога учителките ни зборува и цртавме голем човек со копје, има нешто во рацете за одбрана, а таму долу малиот Давид, кој има една прачка и неколку каменчиња во торбата. Меѓутоа, често ни се случуваше таа приказна да остане само како приказна, детска приказна, а овој настан малку да го изгуби значењето од нашиот живот. Но, браќи и сестри, ова не е само една позната случка од Стариот Завет, од историјата на Божиот народ, туку и пример за нас денеска како треба ние како Божи луѓе, како Божи следбеници да живееме и да се бориме против нашите, условно кажано, джинови. Ајде да отвориме во прва книга Самуилова, тој настан е запишан во 17 глава. Замислете бојно поле, една голема ливада или некоја удолнина. Од лево и од десно се наоѓаат брда и мали планини. Се наоѓате 20 километри од Витлеем и таму во таа долина ги гледате двете завојувани војски. Вие сте новинар, вие сте посматрач и наблюдувате од страна. Десно од вашата страна се наоѓа војската на Израел, која се обидува да ја задржи својата територија. А од другата страна, од левата страна, таму се уфрлени филистејци, паганци, кои сакат да ви ја освојат вашата територија или да ви ја украдат. И тие армии, тие војски се гледаат едни спроти други. Дивите филистејци сакаат да ја припојат земјата Израелова кон нивната земја. Секако поради таа хиперпопулација, или како што денеска модерно тоа се вика, наталитет, значи зголемен наталитет. Филистејците сакаат да се прошират, но во тоа време војните ги воделе на сосема подруг начин. Тие се договарале. Наместо сите да војуваат едни против други, тие едноставно, нивните водачи ќе дојдат и ќе се договорат да изберат еден појак војник од нивната средина и од другата средина и тие ќе војуваат меѓу себе. И оној кој ќе победи, ќе биде победа на целата војска. А оној кој ќе биде убиен, всушност ќе биде поразена таа војска. Всушност, ако еден од нив победи, тоа значи дека и нивниот Бог им помогнал во таа победа. И гледате сега, ако читате овде во прва Самуилова, како што спомнав 17 глава, ќе видиме дека од онаа другата страна веќе имало предлог кој ќе војува. Тоа бил големиот джин, Голијат. Кога ја читаме Библијата, браќи и сестри, ова чудовиште било високо колку метри? Дали се сеќавате? 3 метри. Не знам дали до оваа града има 3 метри. Замислете човек од 3 метри. Адам, според некои податоци, бил околу 4 метри. Но Голијат бил 3 метри. Толку силен што лесно го носел својот оклоп, кој тежел 60 килограми. Тој имал шлем, имал напред заштита, позади, имал доле на нозете, на рацете и тој негов оклоп тежел 60 километри. А врвот да кажеме, ако е тоа сега неговото копје, само врвот овде тежел 7 килограми. И замислете на таква градосија, стои тука пред војниците, а од другата страна исто го гледаат. Според тие пропорции, може да кажеме дека Голијат тежел од 250 до 300 килограми.
Кога ја гледав, односно читав ова информација за Голијат, според некои пресметки, ме подсети и ми текна за оние канадски мечки во Канада, или гризли, големи канадски мечки. Може би по тежината и по јачината Голијат бил сличен на нив, односно, сепак имало разлика. Која била разликата? Затоа што Голијат можел да зборува, мечките не може да зборат. Меѓутоа, по тежината, по јачината може да го изедначиме со тие гризли, односно мечки. Ајде да читаме, отвараме сега, отвараме 1 Самуилова, 17 глава. И овде ќе читаме од 8 до 10 стих. И застана тој и викна кон израелските војски, велејки им: зошто сте излегле да војувате? Нели сум јас филистеец, а вие робови Саулови? Изберете се еден човек и нека слезе при мене, ако тој може да се бие со мене и ме убие, ние ќе бидеме робови. Ако пак јас го поведам и го убијам, вие ќе ни бидете робови и ќе ни служите. Рече уште филистеецот: денес ќе ја застрамам војската Израелева. Дајте ми човек и ние двајцата ќе се биеме. Драги сестри, драги присутни, било застрашувачко да се гледа човек со железен шлем, лушпест оклоп, чисто крцкање кога одел представувало страв и трепет за сите израелеви војници кои таму се криеле позади грмушките. Замислете, овој човек носел железен штит, копје. Сите гледале кон него. И неговиот длабок глас, едноставно со тие вулгарности, удекнувале во долината, создавајќи страв и трепет кај војската на Саул. Всушност, да се запрашаме денеска, против кого Голијат ги упатувал своите закани и понижувања? Против израелците или против нивниот Бог? Знаете, во тоа време, кога две војски војувале, кога два народи војувале, тоа не било само физичка борба, туку значило и борба на нивните богови. Богови кои ги луѓето обожавале во својот верски живот. Се верувало дека Богот чиј народ победил е посилен, затоа ова било насочено и против Бога. Кога Голијат викал, не викал само против уплашените војници на Саула, туку викал и против нивниот Бог во кого тие верувале. И така овој џин излегувал секој ден, грамејки со својот глас. И да не сети стих читаме. И Саул и сите израелци, кои ги слушна тие зборови од филистеецот, многу се оплашија и ужасија. Ако некој војник е уплашен, тој не е способен да војува. Тој не може да пука, односно тогаш не пукале, но фрлале стрели или копја. Биле парализирани. Никој не се осмелил да му се спротистави на ова чудовиште. Не е ни чудо. То би било еднакво на самоубиство. Дури и високиот, храбриот Саул чувствувал страв, а Саул бил командант, бил водач на израелската војска. Во тоа време Саул имал некаде околу 60 години. Еве, да кажеме, моје годиште. Иако аз имам која повеќе. Всушност Саул требало да биде најголемиот предизвик за Голијат. Тој требало да биде во првите борбени редови, а не таму од канцеларија да дава команди. Саул бил воин, според телесната градба. Тој бил најголемиот воин во војската на Израел. Па тој бил водач на народот. Но често се случувало, браќи и сестри, драги присутни, често се случувало во црковната и наша историја и во световната историја. Луѓе кои се лидери во мир, да не се лидери кога ќе се појават проблеми. Беше пред некој месец таму во тие поранешни советски држави. Он е лидерот кога избега.
kako se vika tije gore državi. Znajte, izbjegao su avion, pon so zlato. Ne znam koliko stotici zlato izbjegao. Zašto imaše demonstraciji 30 godini upravo su održavati. Pa i ovaj u Afganistan pobegna. Ako ja pratite malci politikat. Znači ima vodači koji se lideri u mir, no koji će dojati problemi da se rešavati begat. Ne znajme zašto sinomu na Saul Jonatan ne vlegol v borba. Go nema Jonatan. Može bi tatko mu ne dozvolil da go isprati svoj sin vo sigurna smrt. Ova čudovište od čovek 2 pati im vikal, im daval predlog na Izraelcite. 2 pati na den. Izraelskite vojnici od strav se krile vo svojite šatori zajedno su nivni car Saul. Уште нешто да споменеме, браќи и сестри. Од кое племе беше Саул? Од кое? Ке ве подсетам, од Венијаминовото племе. А тоа племе било познато по тоа што било највешти во справување со прачка. А тоа било умилено оружје на Давид. За некако да се забрза пријавувањето кој ќе се пријави од народот, од војниците да војува, Саул дошол на идеја да распише конкурс, односно награда. Оној кој ќе се пријави, ќе добие ова или ова. Тоа било фактички самоубиство, да се пријавиш и да те убие овој големиот джин. Еве што кажал. Читаме 25 стих. Малку сакал да ги мотивира своите борци. Израелците велеа: го гледате ли оној човек што излегува? Тој излегува за да го навредува Израилот. А кога би го убил некој, царот би го наградил со, гледайте сега, големо богатство, би му ја дал својата ќерка за жена, а домот на татко му би му го направил слободен во Израел. Не би плаќал данок. Значи, државата би го ослободила ова семејство од каде ќе произлезе тој борец, нема да плаќа данок. И покрај ова голема понуда на богатство од царот, ослободување од данок и давање неговата ќерка за жена, никој од војската на Саула, браќи и сестри, не се пријавил. 40 дена ништо не се подмрднало. Секој утро, напладни навечер, царот, односно Голијат, вика, упатова закана, а израелците молчат. Таму се кријат во своите шатори. Мртва тишина. Джинот не застанал. Станал вистински кошмар за војниците на Саула. Да се подпрашаме сега, браќи и сестри, колку свештеници имало во израелскиот логор во тие денови? Во шаторите, кај што војниците спиеле ноќе. Колку имало свештеници? Николку. Немало свештеници. Колку пати наоѓаме информации дека израелските војници се собрали на молитва? Дали се молеле? Имаме ли извештај во Библијата? Нема. Чудно. Божи народ нема свештеници на чело, не се молат, не барат помош од Бога, тука се кријат како скакулци во своите шатори. Бога го оставиле на жалост дома. Браќи и сестри, ако ние денеска влегуваме во некоја битка, тогаш земете Библијата со вас. Не го оставајте Господа дома. Имаме примери на многу луѓе во минатото кои биле затварени во време на комунизмот, криле со себе некои мали евангелчиња, некои мали Библии и тамо ги читале во затворите. Сте читали на книгата за оној кинезот, па за оној во Куба. Секавате за оној во Куба колку години бил во затвор. И таму имал молитвени групи направил во затворот. Бил едноставно обтужен с жена му и цел живот скоро поминал во затвор, но секако на крајот го ослободиле. Ако ние денеска завршиме некаде на некој бојно поле, земите го Бога со вас, не го оставајте дома. Заканите на Голијат, кои редовно одекнувале низ долината, едноставно го предизвикале она што Голијат го барал. Страв. Кога ќе влезе во нас страв, како ви да е, ние сме парализирани. Дали сте видели човек кој живе во страв? И така овде вели текстот, 40
дена, наутро и навечер. 40 дена. Но ајде сега да го наблюдуваме 41-иот ден, последниот ден во животот на Голијата. А ќе отпочне еден нов ден за еден нов човек, за Давида. Таму некаде 15 километри, да кажеме, до Неготино и малце понатаму, едно момче по име Давид ги чувало своите овци во својата куќа. Едно утро татко му вели: дојди, Давиде, еве ја торбата, еве го сирењето, лебот, храната, конзервите, би рекли ние денес. И оди да ги посетиш твоите браќа. Таму на бојното поле. Однеси им храна на неговите тројца браќа. Знаете, во тоа време, браќа и сестри, војниците се подпирале на издржавка од своите роднини домашни. Тие им носеле храна додека тие војувале. Немало сега како војниците, има позадина, има служба, кувари кои им носат храна на војниците. Голијат рече си, сигурно не ни помислил дека денеска ќе биде последниот ден, а првиот ден од животот на Давид како национален херој. Читаме од 20 до 22 стих. Давид изутрина стана рано, ги остави овците на чувар и откако го зеде товарот, значи торбата со храна, тргна, како што му беше заповедал Јесеј. А кој е Јесеј? Неговиот татко. И дојде при комората. Комората, очигледно тој тука пред да дојде до војската бил сопрен и кажал кој што е. Кога војската беше наредена и со извици се готвеше за борба, тогаш израелците и филистејците се распоредија војската спротив војска. Давид го остави товарот кај чуварот на комората и потрча кон редовите. Дојде и ги запраша браќата своји за здравје. Како сте? Што правите? Што да им пренесам на домашните? И замислите сега, кога браќата се подготвувале да почнат да ги отворат своите пакетчиња, ланч пакетчиња или своите конзерви. Сеќавате во војска кога бевме тамо на терен. Отвараш конзерва, дали риба, дали кој јадеше месен нарезок или нешто слично. И едноставно, за време на ручекот, слушаат познат громогласен извик, што ја зафатило целата долина. Повторно тој джин вика: има ли некој од другата страна да ми се спротивстави? Кога Давид ја слушнал таа закана, браќи и сестри, односно навреда против Бога, против неговиот жив Бог, за кој бил подготвен животот да го даде, адреналинот му се вознемирил. И си рекол, некој мора да стави крај на ова лудило, на ова бесрамно богохулење. Давид доброволно се пријавил. Голијат навистина му пркусил на Давидовиот Бог. Давид, браќи и сестри, доброволно се пријавил. Тој повеќе не можел тоа да го толерира. Сега гледате што се случува. 28 до 30 стих. Елијав, најголемиот брат на Давида, чу што говореше тој со луѓето. Значи, Давид зборувал со некои од војниците и слушнал што Давид кажува, дека јас ке се борам, јас ке го уништам. Тоа го слушнал неговиот најстар брат Елијав. Зошто си дошол тука? И на кого им ги остави оние малку овци во пустињата? Го знам јас твоето кревање на големо и твоето лошо срце. Ти си дошол да ја гледаш борбата. А Давид бил мал, не имел повисина, туку млад бил и не го пуштале да влезе во борбените редови. Тој бил само спона, гласник да носи храна и да разнесува храна. А Давид рече: што сум направил? Нели се тоа само зборови? Па се сврте од него кон друг и ги говореше сите зборови. А луѓето му одговара како и порано. Браќи и сестри, Давид добро знаел каква е неговата битка. Очигледно овде сатаната сакал сега да го поремети во планот Давида. Преку кого? Преку брат му, преку Елијафа.
Давид можел цел ден да се расправа со брата си. Порака за нас денеска. Сатаната сака и денес, јас и ти, да ја трошиме нашата енергија, браќи и сестри, борејќи се можеби со членовите на твојата црква, со членовите на Божито семејство. За сето ова време сатаната ќе се радува додека ние се бориме еден против друг, а сатаната ќе остане непоразен. Божјата војска, Божјиот народ бил уплашен во овој миг. Дали знаете зошто? Зошто војската на Саула била уплашена? Не поради големиот джин, туку затоа што тие само гледале во джинот. Сите гледале во джинот, освен Давида, кој гледал во својот джин, во Бога. Давид гледал во Бога. Давид не го гледал Голијата како джин, тој го гледал како непријател кој зборува против Бога. Тој не го гледал тоа како проблем, туку како можност да ја покаже силата и славата Божја. Гледате каква разлика има во гледањето. Давид бил подготвен да му објави смрт на овој голем джин. Сушност, Давид како да се јавува сега овде од текстот на оној конкурс што го понудил Саул. Но Давид воопшто не гледал на тој конкурс. Нито го интересирало богатство, слава и ослободување од данок. Воопшто тоа не му било на прво место. Давид ја знал својата задача. Ако читате книгата Патриарси и пророци, браќи и сестри, таму пишува дека Давид се уште во својата куќа кај татко му добил наредба од ангел Господов да го спаси својот народ од опасноста во која се нашол. И сега читаме понатаму во текстот, вели: тогаш Давид му рече на Саула: твојот слуга ги пасеше татковите овци. И кога се случуваше да дојде лав или мечка и ќе се одвлечеше овца од стадото, јас се спуштав по нив, ги напаѓав и ја одземав од устата нивна. Ако пак тие се нафрлија врз мене, јас ги фаќав за гривата. Гледате колку бил силен и храбар. Ги фаќал за гривата. Ги удирав и ги убивав. Лав и мечка убивал твој слуга. И со овој необрезан израелец ќе стане истото. Како со нив, бидејќи ја навредува војската на живиот Бог. Не бива ли да одам да го победам, за да ги снема навредите од Израелот? Зашто кој е тој необрезан? Давид рече уште: Господ, кој ме спасуваше од лавот и мечката, ќе ме спаси и од рацете на овој филистеец. Тогаш му рече Саул на Давида: оди, Господ нека биде со тебе. 34 до 37 стих. Сушност, браќи и сестри, Давид сакал да каже: Господине, царе, јас немам искуство во борба против джинови, бидејќи никогаш не сум се борил со нив. Но ете, имам мало искуство во борба против лавови и против мечки. И знам дека Бог, кој често ми помагаше во тие борби, ќе биде денеска со мене. Браќи сестри, Давид сакал да каже: тоа е многу важно за мене. Ако Господ ми даваше мали искуства во борба против тие животни, сега ќе ми даде сила и против овој голем джин, кој рековме бил некаде околу 3 метра. Браќи сестри, Давид бил сигурен дека ќе добие битката. Иако немал документ напишан дека ете победата ти е загарантирана, тој тргнал со вера. Давид никогаш не ги заборавил минатите благослови. Порака за нас денес. Ние немаме причина да се плашиме за еднината, додека не ги заборавиме како Бог не водил во минатото. И затоа Давид, браќи и сестри, го познавал единствениот джин во својот живот, а тоа бил Бог, во кој 100% се надевал. Спурџон, голем евангелизатор, еднаш рекол следново: вика, најчесто нашите порази ги пишуваме на железо, додека Божите избавувања ги пишуваме на што? На вода или на песок. Дали ја разбравме пораката? Значи, искушенијата, поразите ги пишуваме на железо, да останат трајно, на камен. А Божите интервенции ги пишуваме
на вода. Давид ги напишал своите победи и Божите интервенции во својот ум и во своето срце. Друга работа, што често пати се случува и дека се сеќаваме, да се сеќаваме на нашите победи. Но ние се сеќаваме на нашите победи, но го забораваме изворот на тие победи и си ја припишуваме победата на себе, на нашата мудрост, на нашата снаодливост, на ова или на она. Давид много добро знаел, браќи и сестри, со чија сила бил избавен од минатото. А сега веќе Давид донел одлука. Решил да се бори против Голијата. Еве што читаме. 38-39 стих. И затоа Саул го облече Давида со облеката своја, му стави на главата бакарен шлем и му надена железна облека. Давид го опаша мечот него врз облеката и се обиде да оди, бидејќи никогаш не одел со такво вооружување. И Давид му рече на Саула: не можам, господине, не можам да одам со ова, не сум навикнат. И го симна Давид сето тоа од себе. Веќе сестри, Давид сепак избрал да се бори против Давида со својата облека. Тој го одбил оружјето и облеката на Саула. И целосно се предал во облеката Божја, во оружјето што ете ќе го спомне малце подоцна. Тој ќе тргне против оклопен тенк со обична прачка. Јас возев тенк во војска. Она америчка самоходка. Со V-мотор. Завршив го возев и кога бевме на полигон. Дебел има лим, не знам колку милиметри, сум заборил, може би олко. Не може ни троблон, ни паповка да го уништи. Само оне големите хаубици може да го онеспособи тој тенк. Замислите сега да одиш против таков тенк со една прачка и со неколку каменчиња. Кој би бил процентот ти да победиш со прачката против тенкот? Равно на што? Нула. Нема тука победа. Но вистина, само тогаш можеш да му веруваш на Бога. Ништо друго. Сепак Давид решил да се бори. Давид бил подготвен. Сега тој ја користи својата прачка, која користил стотици пати, илјадници пати, додека ги чувал овците. Ки си замисли тамо некој дрво дека има или некоја птица и со прачката. Цап, ќе погоди. Тој веќе извежбал стотици пати. Сеќавате, и ние така правевме како деца, ако сте правиле вие. Бидејќи јас на село порасна. Тој ја зел својата прачка на која бил навикнат и која е докажено оружје. Веќе сестри, кога ние ќе се најдеме во проблем, користите го вашето познато оружје, немој да користите друго оружје, што може би таа сестра и тој брат го користел. И вие да го земете за да победите. Користите го вашето оружје. Она докажено оружје, оружјето на големите Божји луѓе. Обратете се кон Бога во молитва за помош и водство. Читаме 40 стих. Па го зеде в рака стапот свој и 5 мазни камчиња од потокот. Ги стави во овчарската торбичка, што беше со него, и со торбичката и прачка во рака изезе против филистеецот. Да ве прашам, зошто 5 камчиња зел Давид? Зошто 5 каменчиња? Добро, ако промаши 1, 3, 4, 5, меѓутоа ако ги промаши сите? Голијат имал 4 браќа. Оти ако го победи Голијата, може ќе дојде другиот брат да ја заземе позицијата. Давид имал мозок, знаел што прави. Може би некој од браќата ќе дојде да му помогне, да се најде некој каменчи за нив. Зошто одбрал мазни камчиња, овде пише од текстот, мазни? Затоа што летат побрзо и правилно. Значи, мазното ветерот не ги спречува. Мазни каменчиња. Давид од добро го истренирал. Давид не бил целосно зависен од чудата. Тој верил во Бога, но тој се потпирал и на својата умешност. И Бог таа умешност, тој дар го употребил во борбата.
Погрешно да се очекува дека можеме целосно да стоиме настрана. Во повеќето случаи ќе ни биде неопходно да го направиме нашиот дел, а оно што не можеме ќе го направи Бог. Најверојатно ова борба, браќи и сестри, борбите во тоа време се случувале летно време, не зимно време. Зошто немале услови како сега што гледаме таму горе меѓу Русија и Украина што случува. Зима е, меѓутоа имат шатори, имат имат тенкови, имат заштита. Тогаш војните се воделе летно време, кога се било топло и кога можеле да се улогарат во шатори една страна и другата страна. Значи, едноставно било летно време, вообичаено време за источните цареви кои војувале. И сега ајде да го наблюдуваме големиот джин. Поради жешкото време, војска кога бевме, знаеме, носевме шлемови. И моравме да ги вадиме, жешко кој ќе се тој лим загрее. Голијат седел. Отнеш тука покрај потокот видел Голијат некој човек, некоја силуета на човек како се движи. А тоа бил Давид, младото момче. Голијат добро знаел дека нема равен на себе од спротивната војска. Но барем сега очекувал да дојде некој приближно висок и храбар, вооружен војник против него. Сепак, она што го видел било премного. И затоа, како реагирал Голијат? Со какви зборови? Еве да читаме 41 до 47. Борците почнале да се приближуваат еден кон друг. Значи, добиват наредба, војската неколку чекроди напред, другата напред, за да се сближат. Излезе и филистеецот, одејки и приближувајки се кон Давида, и пред него му одеше оној кој го носел оружјето. Погледна филистеецот и откако го виде Давида, со презир го изгледа. Бидејќи беше млад, рус и убав. Така го опишува писателот. Филистеецот му рече на Давида: зошто си тргнал против мене со што? Со стап и со камења. Да не сум куче. А Давид му одговори: не, туку подолен од куче. Ја, одма на почетокот го срозал. Не си ни куче. Иде Давид одел на психологијата. Да го психолошки разоружа. Не си ни куче, господине Голијат. Да не сум куче, подолен си од куче. Филистеецот го проколна Давида да му враќа сега со боговите своји. И филистеецот му рече на Давида: приближи се до мене и ќе им го дадам твоето тело на птиците небески и на зверовите полски. Давид му одговори на филистеецот и тој не му станал должен. Ти одиш против мене со меч, копје и штит, јас пак одам против тебе во името на Господа Саваота или на војските, Бог на Израелевата војска. Гледате, кај бил проблемот кај останатите војници? Тие не го гледале и не го ставале Бога на израелците пред себе, туку оделе со своја сила. И затоа се плашеле 40 дена. Кој ти, вика, ја навредуваш, сега ќе те предаде Господ во раката моја и јас ќе те убијам и ќе ја симнам од тебе главата твоја. И ќе им го дадам твојот труп на труповите на филистејската војска, на птиците небески и зверовите земни. И целата земја ќе дознае од има Бог на Израелот. И сите овие луѓе ќе разберат дека не со меч и копје спасува Господ. Зашто тоа е војна на Господа. И тој ќе ве предаде во рацете наши. Веќе сестри, од каде добил таква сила овој млад дечко? Убав, рус, плав, што се вели, и млад. Големиот Голијат и неговиот соперник Давид, кој практично немал оружје во свој раце, една прачка и неколку каменчиња. Но тоа се гледа само од очите на човек, дека е така. Давид со себе го имал најмокното оружје, неговиот непобедлив Бог. Давид знаел дека ова битка, ова борба не е негова, туку дека е борба на големиот небесен Бог. Реки сестри,
Текстот вели 48-миот, кога филистеецот се исправи и почна да постапува и да се приближува кон Давида, Давид брзо се стрча кон местото на борба против филистеец. Гледате сега, иде тенк, а вие да трчите према тенкот. Тоа е сулудо, тоа е навистина неразумливо, неразбирливо. Како така Давид се осмелил? Дали би вие трчале против джинови или би се криеле? Би факеле може би некои кривини, некои каменови и така от тука да фрлате стрела. Давид имал 100% доверба во својот Бог. Читаме понатамо. 49 и 50 стих. Сега ова е финишот, ова е најдоброто. Ова е во филмот, знаете, завршницата. Кога доброто го победува злото. Претежно во филмовите така завршува. Но ова е вистински настан кој е запишен овде во Самуилова книга. И бркна со раката во торбата. Извади од тамо еден камен и фрли до прачката. Та го удри филистеецот в чело. Така што каменот се заби во челото негово. И тој падна ничком на земјата. Така со прачка и камен го победи Давида филистеецот, го удри филистеецот и губи. А Давид немаше меч во рацете. Интересно, тој голем джин, Голијат имал голем шлем. Бидејќи било топло, жешко, тој го трга шлемот, го трга и тоа било прилика овие неколку сантиметри овде да му бидат слободни и Давид да искористи прачката и својата умешност. Некој вели дека сам ангел го насочувал каменот да допре до челото на Голијат. Ја сеќавам кога бе војска, бидејќи бе возач, и кога го возев тенкот, беше една случка кај што имавме вежба. Дојдеа нови војници, млади, и сега тие треба да не напаѓаат, а ние да се браниме. Знаете, кога војно време, возачот има шлем, војна опрема и доле во тенкот и управа преку на перископ. Има перископ кој не може да те погоди непријателскиот војн. Меѓутоа ние ги извадивме капите, ги извадивме и се излеговме нагоре. До тука возачот вози и управува. Меѓутоа ни беше наредено да не ги вадиме шлемовите, тие се со овие жица поврзено, значи тука имаш токи воки и ти кажуват овие командирите како и да возиш и каде да возиш. И ние со сувозачот ги извадивме зашто беше многу жешко, нешто слично како еве и овој што го спомнуваме. И кога фрла војниците димни бомби, тоа беа кутии како лименки мали. Ги фрла и треба да се одбијат од нашите шлемови. Меѓутоа ние ги извадивме и јас тука ми беше повредена главата. И морав да одам на шијини, така да овде имам 3 копчиња таму пред колку години бе војска. Ова ме подсетува токму на Голијата кој го тргнал шлемот, му било жешко. И токму тоа каменче на Давида го погодува овде во мозокот. И замислите Давид, односно Голијат, од 3 метри паѓа на земјата. Крива кула на пиза, знаете она искривена кула. Почнал да паѓа. Голијат се срушил со силен удар и се издигнала голема прашина. Со други зборови, сите помислиле дека готово е. Војската негова која стоела позади, почнала да отстапува, да се враќа назад и ги гледале громушките или местата каде ќе се сокријат. Тогаш Давид, 51 до 54 стих, Давид се стрча и откако стапна врз филистеецот, сега се охрабрил, доаѓа и го стапнува со нога на вратот. И што се случува? Го извлече мечот негов од корицата и ја пресече неговата глава. Филистејците кога видоа дека нивниот јунак умре, почнаа да бегаат. И се кренаа мажите израелски и јудејски, викаа и ги гонеа филистејците до влезот во долината и до портите на Акарон. И убиените филистејци паѓаа по Шерамитскиот пат до Гет и до Акарон. Откако ги прогонија филистејците,
синовите Израилеви се вратија и го разграбија логорот нивни. Значи, шаторите биле напуштени од страна на филистејската војска и дошли сега, војската Израилева осоколени, охрабрени и се понеле со себе. Давид ја зеде и главата на филистејцот и ја однесе во Иерусалим, а оружјето го стави во шаторот свој. 51 до 54 стих. Со што се вратил дома Давид? Читавме, со главата на Голијат. Може би ја ставил во некоја од своите полици, а тој имел таму во својот подрум глава од мечка, од лав, од сите тие трофеи кои ги имал собрано во минатите месеци. Почитувани браќи и сестри, драги присутни, и ние треба да ги чуваме нашите трофеи. Зошто Давид ги чувал трофеите? Сега главата е понел. Што ке му е глава од човек? Треба и ние да ги чуваме трофеите на Божјата сила за нас. Никогаш не треба да ги заборавиме настаните од минатото. Претходните победи се таму за да не зајакнат, за да бидеме силни за идните голијати што ќе дојдат во нашиот живот. Што мислите? Што му направило најголемо задоволство на Давида? Дека стекнал репутација на народен херој? Дали е тоа? Не. Дека ќе добие пари, ќе биде награден? Не. Дека ќе биде ослободен од плаќање данок на државата? Не. Мислам дека најголемо задоволство на Давида му било што уште еднаш се прославил големиот Бог. Браќи и сестри, денеска ние живееме во овој паднат свет. И неизбежно е да се ние често пати среќаваме со разни голијати во нашите животи. Може би тоа се манифестира во форма на некоја болест, губиток на твоите најблиски, татко, мајка, дете, брат или било кој. Може би недостаток на финансиски средства, семени проблеми, проблеми на работното место. Ја не знам се какви голијати ќе се испречат во нашиот живот. Понекогаш може да изгледа невозможно да се бориме против гревот, за да го добиеме. И тогаш велиме, Боже, нема шанси. Тој проблем е толку голем, како планината Монт Еверест, највисок врв во светот. Всушност, Голијат во суштина не ги предизвикувал само Давида или Израел, браќи и сестри. Тој го предизвикал големиот Бог. А кој може да се бори против големиот Бог? Господ сака да ни помогне и нам денеска. Може би ѓаволот ќе не насочи да се бориме против самите себе или да водиме битка во црква. Може да не идеме во црква на критики на некоја одредена служба што ја правиме. Ке слушнеме може би гласови: ти не си за тоа, брате, ти не си за тоа, сестро. Или пак ти не си способен, или нешто слично. Ѓаволот ќе наведе некоја причина, некој голијат и тука да губиме време, наместо да гледаме напред. Израелците 40 дена тука биле, само истите зборови ги слушале секојдневно и тие големи закани од самиот Голијат. Браќи и сестри, да се подсетиме дека и Давид имал такви гласини. Неговиот роден брат му вели: ма ти бегај дома и чувај ги овците, ти си за овци, не си за бојното поле. Ти немаш дарови, ти си млад. Ајде брзо, спакувај се. Фала ти на ручекот што ни го донесе, но бегај дома. Но Давид вели: не, брато, мене татко ми испрати овде. Но мене ми испрати пред се небесниот татко, небесниот отец. И еве сосема на крај за денеска, ако го прашаме Давида сега, ако е овде помеѓу нас, за совет, како да се бориме против джиновите, еве тој што ќе ни каже. 3 многу важни работи. Број 1. Знај кој си. Давид знаел кој е, дека е тој Божје дете. Војската Израилева заборавила дека тие се Божја војска, дека тие се Божји деца. Тие трепереле, се плашеле, зашто се подпирале на својата сила. И Бог не ги оставил своите деца, иако тие го оставиле. Давид знаел често пати дека во минатото Бог му помогал. Помогнал против мечките, против лавовите да се бори, за да го заштите стадото
на неговиот татко. Второ, знај кој е Бог. Наместо голем джин, Давид се насочил кон својот голем и моќен Бог. Се вели дека Голијат бил одличен, вешт војник, но тоа е релативен термин. Зависи со што го споредуваме. Израелците, джинот, Голијат го споредувале со себе дека се не само физички мали, туку и слаба војска која била вооружена. Но Давид го споредил големиот джин со големиот Бог и тогаш Голијат станал мал джин, зашто Бог бил джин голем за Давида. Како и да е проблемот, за Бога ништо не е премногу мало или неважно да ни помогне. Бог никогаш не е премногу зафатен, тамо некаде отишол на патување во Вселената и нема време за нас. Не, Бог постојано е поред нас и отворен за помош 24 часа. И трето, одете во битка. Ова може би најтешкиот дел од борбата. Верата секојаш мора да се покажува со делата. Може да зборуваме за тоа дека сме Божи деца, дека Бог ни помага, но нашата вера се покажува на дела, кои ќе наидат Јордан, како што е реката Јордан, кај што израелците мора да поминат. Црвеното море, тоа биле големи джинови за Божиот народ. И во сите тие моменти тие викаат против Бога и викаат против Мојсија. Зошто не доведе овде да се издавиме во тие води? Веќе сестри, може ние ќе дојдеме во некој момент и ќе си кажеме, Господе, премногу е ова. Не можам овој джин да го голтнам, односно да го победам. Боже, јас се предавам. Но во тие моменти, браќи и сестри, сакам да се подсетиме на овие зборови што ги читаме во Филипјаните 4:13. Се можам да правам преку кого? Преку Исуса кој ме зајакнува. Друг превод вели, се можам преку Исуса Христа кој ми дава моќ, ми дава сила. И сосема на крај, зошто Голијат е изгубил битката? Што мислите зошто? Затоа што премногу верувал во себе, во својата моќ. Затоа што мислел дека е непобедив. Затоа што бил на погрешна страна. А прашање зошто Давид победил? Затоа што имал целосна доверба во Бога. Затоа што знаел дека е зависен од Бога. Затоа што бил на Божја страна. И на крајот Давид ги пишува оние познати зборови. Може би ги напишал како подсетник на она што се случило во минатото. А тоа е Псалам 23:4, вака вели. Ако тргнам и низ долината на смртната сенка, нема да се уплашам од злото. Зашто ти си со мене, твојот джезел и твојата палка ме утешуваат. Може би Давид тоа го гледал како смртна сенка. Оди против джин со една прачка и со 5 каменчиња. Браќи и сестри, не знам што се твоите джинови и што ќе бидат нашите джинови во животот пред нас. Но едно знам, овде пишува Павле, се можам преку Исуса Христа кој ми дава моќ. Господ да не заекне, да ни помогне, да навистина и во тие тешки моменти да не се потпрем на својата сила, на својата интелигенција, туку да се потпреме на големиот Бог. Нека мој слава и благодарност за неговата помош во нашиот живот. Амин.